Бербата е, како што гледаме скоро при крај, знаете со какви се проблеми се соочувавме, ние во последниот месец дена и повеќе бевме интензивно присутни и овде и во комуникацијата и со самите лозари. Верувам дека крајна оценка ќе дадеме со завршувањето на бербата, ова што сега може да видиме дека со црните сорти веќе се при крај. Во моментот и видовме дека Смедеревка веќе се бере, останува уште Станушина. Она што може да кажеме дека се очекувавме првичните разговори, дека во мај кога разговараме со лозарите, се очекуваше нешто да имаме вишок, но очигледно дека сушата си го направи своето. Во тој дел се намалија нешто приносите, бербата ќе заврши, ќе биде собрано сето грозје кое што ќе биде понудено на винарниците. Она што може да го извлечеме и како поука дека сепак земјоделците мора да влегуваат во договорни односи со самите винари, да се планира производството, а со самото тоа да разговараме и за квалитетот. Годинава знаете дека ќе се интервенира, пак и ова година интервентно. Овие денови ние со лозарите ќе седнеме, бидејќи рековме мерката ќе ја дизајнираме како што ќе треба, односно како што максимум ќе извлечеме. Веќе имаме некои реакции дека има и доста предели каде што е и суша, каде што немаше дождови, приносите се намалени 20 до 30%, ќе го имаме и тоа на ум, но сепак во разговорите ќе направиме оно што е најдобро за самите лозари, но очекувам дека во иднина со градење на вакви капацитети, искористување на ИПАРТ програмите, но и користење на национални, а секако тука се и банките во кои што разговараме, за да и они добијат према самите бизнис, поготово према земјоделскиот бизнис, да имат едни по-повластен пристап, а тоа е кога зборуваме за ИПАРТ, бидејќи се работи за едни сигурни проекти. Направивме неколку промени во законот за агенцијата, каде што овозможивме да доколку се има мали одстапки, не се тргнува на правило, до сега беше целата инвестиција им се одбиваше, сега одиме со одстапки да 5 до 10%, доколку се минимални тие одстапки, може да се одбијат од одобрените средства, се со цел да ги направиме прилагодливи и едноставно примамливи, да кажем, према секторот, а со тоа очекуваме дека токму и во овие винарници да се зголемува капацитетот, но исто така и очекуваме појава на нови, претежно, она кога велиме нови, мислиме на семејни винари, каде што исто така законот за вино е во предлог веќе во собранието, очекуваме олеснати околности за мали винари, но сепак промоцијата на домашното вино и производи е секако битна. Знаевме дека се појавија, дека имавме и ова година, како и секоја, имавме трговци, односно кои купува винско грозје овде во Гајби и го изнесуваа, така да сето тоа целта е да го осигураме пазарот, но и нашето грозје да остане тука, за да имаме она додадена вредност која што би ни дала и поголем приходи, кога велам приходи кај земјоделците, но секако и винарниците работат за да остварат приход и за да инвестираат.